Владата и новинарската фела летово работат на изнаоѓање механизам како да се унапреди плурализмот во медиумското известување, но и да се подобри генерално медиумската содржина, каде ќе превладува јавниот, а не партискиот интерес. За оваа цел, претставниците на новинарските и медиумските организации ја истакнуваат нужноста од креирањето фонд за поддршка на плурализмот во медиумите. Важно е да постои механизам кој ќе даде шанса на сите медиуми и новинари кои имаат идеи за квалитетни медиумски содржини, да имаат отворен пристап на транспарентен и фер начин да бидат поддржани во своите напори со цел да го задоволат јавниот интерес. Деновиве се најавува дека измените во законот со европско знаменце ќе поминат и на собрание. Од друга страна, државата ги поздрави напорите на новинарските организации и изрази подготвеност да ја отвори јавната дебата за барање за креирање на фонд за поддршка на плурализмот во медиумите во Македонија. Освен тоа, се планира преземање на следни чекори кои би влијаеле на зголемување и заштита на слободата на изразување, мерките за поголема заштита на новинарите од напади, вербални, физички, посебно новинарките кои за време на вршење на својата работа сѐ повеќе се изложени на напади.